И третиот тип на работен тек е брзиот работен тек, односно брзото потпишување, каде што се прикачува само еден PDF документ, а потписник е самиот корисник кој што е најавен, односно иницијаторот. Тука нема праќање на мејлови, него по прикачувањето на PDF документот веднаш преминуваме кон потпишување. Единствено што мора да го избереме е типот на сертификатот со кој што сакаме да потпишеме. Еднократен сертификат, позиционираме, следно и веднаш започнуваме со потпис. Го потпишуваме документот. Документот е потпишан и веднаш можеме истиот да го преземаме и да си го отвориме. Тие се основни, тие се трите типови на работни текови кои што постојат во Sign Plus, преку кои што можеме да прикачуваме и потпишуваме PDF документи.